Во тек е една од мерките против загадувањето во Скопје. Градот Скопје го објави јавниот повик за субвенционирање на домаќинствата и на други субјекти на подрачјето на град Скопје за чистење оџаци за 2018 година. Според информациите од град Скопје, со овој повик, градот ќе надомести дел од трошоците на домаќинствата и на други субјекти за чистење на оџаците во износ од 1000 денари, а на јавниот повик кој е во тек може да учествуваат физички и правни лица чие живеалиште, односно седиште, е на подрачјето на град Скопје. Јавниот повик трае 60 календарски дена од денот на објавувањето, заклучно со 22.11.2018 година, и ќе биде реализиран по принципот прв дојден, прв услужен. Интересот на граѓаните е висок за оваа мерка и досега се пристигнати голем број барања. Во претходната акција град Скопје исчистија 100 оџаци бесплатно, а до вчера се пристигнати 92 барања. За оваа мерка градот Скопје има предвидено 2 милиона денари и апелира до сите заинтересирани субјекти да аплицираат за субвенции за чистење на оџаците.